Гужва низ улиците, пред банките, во верските објекти. Секојдневието во Тетово нималку не покажува дека градот е едно од најголемите жаришта на коронавирусот, каде заразата брзо се шири. Не се полни само улиците низ Тетово, како што е сликата позади мене. Преполно со луѓе е секаде, и во кафулињата, рестораните, низ продавниците. А само од почетокот на неделава има близу 300 ново заразени со коронавирус. Во моментов пак бројот на активно болни е над 700 лица. Групирањата периодов се посочени како најголем ризик за ширење на заразата, а токму џамиите на денешната петочна молитва беа полни со верници. Маски носеа, но не баш сите, а ниту дистанцата не се почитуваше. Но тетовци не се плашат, оти според нив мерките се почитувале. Плаши се, не плашите се што ќе дојде. Ја пројдов тоа. Ме фати, ама не толку силно. Се пазат, нарочито ова стара генерација се пази. Еве сега одите на молитва, претпоставувам, дали се почитува горе-доле протоколите? Па се почитува, видете и сами, имат маска, држат дистанца, тоа е. Сеа Бог шо пише. И покрај загрижувачки растечкиот број на ново заразени во Тетовско, граѓаните сметаат дека не треба порестриктивни мерки, како враќање на полицискиот час. Градоначалничката пак Теута Арифи, која исто е против ова, сепак најави дека доколку ваквиот тренд продолжи, ќе биде неопходно да се воведат нови мерки.